Pojma nema što se dešava. Pojma nema što ke se dešava, Čičo. Zajedno, pa ti se sprati što radiš. Nema se sprti. Ajle. Čo, klikbete? Klikbete. Nekaj. Ke vidat da A? li? Nekaj gleda. Nema zboroj, ne znam kako bi go najavil ovo video. Jednostavno uživajte vo sve ono što slijedi. Ne, ne, moja. Ja, ne možem, znači, ne mi se vjeruje da se dešava. Fuck, tough, brat. Za 5 dana idem u Španija, a sada ću odimaš što? Stakl bi me prste, ne, ne! Ovo je prvo se stava ovako. Ajde. Na desno se stavi, ne? Desno. Če sagaš da spuštiš prozor? Lele, lele, lele. Kaži šo misliš ti za prstenov? Poskap ili pojeftin? Najskapio za Marta. Najskapio? Imam 2000 evra. Lele. Kaj ideme da go zemem? To je zato, devojčo, idem u Čarče da se jeve najak prsten. Ajde. To dijamanti su evra. Ne pretjeruj sad, nemam to kupat. Ne pretjerujem, tako se. Ajde. Čovjeka prstenov? Ne znam, brat. U bofe? U bofe, ja mislim. U bofe, brat. Paki, daj me pomagaj, brat. Što da pomogam, brat? Ubav li je prv pat zijam, ne? Ajde, joj probam, bebe, na mene probaj. Prv pat moj, čekaj, stoj, stoj! Ne, ne, ajde. Kjez, bideš li devojka? Trener ili devojka? Trener. Trenerka. Daj, pokaži ga drugi, ove. Stevče? Brat. U, kako sveta, brat, ne može da se odmah. Jas, duri se, ja svakam u stvari, deka kja poram za žena, čoveč. Ej, znači, pred odberam, stavite tamo like i subscribe da me podržite ova. Gledajte дека тука... Ја ќе го направам сега спойлер, ќе го издадам на стори. Гледате, не, гледате дека, дека тука еден фали, значи реално прстанот е веќе одбран. Ајде, Чичо. Биле... Срти во на да го видиме, а така. Стефче. Како ми стои, Чичо? Зарно зубо. Го зијаме прстанот одбран, зарно зубо, со среќа нека. Дојте да ви покажам... Ле. Што е, усто? Погледа тоа го регал свети. Верни! Дори, Марија! Param, param! Чекай, реакцијата да фатам. Дали ти ви се сви? Како е уба! Браво, значи на Марта. Да. Представам, отлично на Марта. Заслужува Марта. Не е добар? Много е добар. Како свети, да, чекай, че може да не го направиш. Како се вади? Мога да ходи. Вау, браво, синко, бе! А? И сега ништо? Мисля, ще те порам? Да. А? Не, но... Абе, ке се жениш стварно, бе, да ти. Ева, Марта, чекай. Слушай, го бе, тебе порам, пиша! Каш? Абе, знаеш кога ни е летот? Летот? Да. Пето. Абе, знаеш. Шест и пол, мисля. Ай, чао. Ставайте лайкови, ако сега да се женам ја. Не. Тално е 16 септември, 7.30 саат, само што станав, како што гледате се средо, тргаме за некој на саат за Барселона, а Марта треба да дое за пола саат. Е сега Чичо Стефан да ви покаже кај го скри прстенот. Гледате само фијашки работи. Значи ова е облека, шклапшич, патичичич и гледате се. Цр. Реално, нема шанси да ги познае и да го најде. Ај кажете сега дали очекува. Јас знам, ајде. Каква атмосфера? Па, ја мислам дека не очекува по тоа нешто што сме зборале, што сме правеле муавет и мислам дека ќе видам шок како јас што сме бев кога ми кажа. А ти очекуваш? Не. Не очекувам. Што колку сати имаме до моментот? Па има 24, од колку е утакмица? 4.5. Значи имаше 25 сати. Значи не очекува, така? Не, ја мислам дека не. Сега гледа видео си, кај леле овие што праве, а? Јас не баш позади игра цело време, така? И правиш така и кусуц. Ала. Хајде. То дека чекаме на аеродром, Марта нешто сака да направи. Да. Да, не. Прашај ме. Не те прашам, не. Не запроси, готово? Да, готово. Не, ке се заглави. Не. Ајде, земи риско, че сте да се срекја дека е. Се ја тебе те запросам никак. Јас сум фан да била преки. Еве га, ја побрза сум от тебе. Добро утро. Добро утро. Денеска е посебен ден. Марте, за кај се спремаш волку? За себе, за нигде. За себе? Да, јас сум. Ја мисле за мене. И за мене? Океј, okay. Голок. Многу интересен ден. За кратко идиме да гледаме.
Хихенце. Хихенце. Шо ќе кажеш? Ништо, брат. Ќе се радува? Па најде нас. Ќе го јаде? Иначе само што се разделихме со Стефчо и со Марта, прстенот. Еве го. Спие внатре, за да не го види Марта, нели кога не претрасуваат. Ќе се направиме сеен свич со Стефче и ќе видиме како ќе однесе на така. Ајде, посакајте му среќа. Ајде, Стефане! Оде ја, бане! Браво, Мурта! Чичо! Ајде, Стефане! Дај! Чикај! Се, бане, кашам! Се земав не! Ајде, Чичо! Се, ја, дај им за мене! Бе, морјате гушна? Се деси тоа, Мурта кажа да. Не ми се тресам да разпишам. Дай Мурта со озите радушници да ги видиме. Така се скрши телефони се. За еден телефон. Фала. Ај се предаеш да ти кажам дека ја муше не знае на другоја. Сикаш кога бевка и валвано студио која трябваше да направя песна и ти кажа дека нема нива песна и све тоа. Дека се избедирав ми дека лош рефрен. Ако има песна. Имам да чуја! Како би ти кажа? Не можам да ти кажам, да чуеш, само ти кажа. Ја чуеш со сите кои, не знам со две недели во еда да снимам. Со сите! Па сите кои ја чуеш, дека ти? Да, по-рано. Свемна! Чекай се, Фордо. Песнава, не знам, се надам дека урок од 10 дена ќе ја чуете, да се стими во спот.
Фала ви на честитките луѓе, да сте ми здрави и живи. Посакам само убавени на сите вас да си дочекате вие ваков момент. Мене ми се остари сон на тенеска и покрай тоа шо дојдов во Барса како еден сон, ова имаше вториот да се деси баш тука и се испадна перфектно. Ај, чао! Чао! All I wanna do is just flex. Big body thing, I've sex. No phone calls, just text.